Почитуван председавач, почитувани колеги пратеници, за да ги отстраниме дилемите околу заедничката декларација на албанските политички партии, јас сум принуден да ја прочитам декларацијата која што е подпишана од албанските политички партии. И доколку ова декларација беше тиранска декларација, ние денес немаше да говориме или да дебатираме во овој парламент, туку вие како македонска партија ќе бевте обврзани да дискутирате со, или дебатирате со Еди Рама. За да се отстранат дилемите и да не се добиваат дневни политички поени, да не се подкриваат тензиите меѓу двете мнозински заедници што се во оваа држава, значи ова е програма и платформа на албанските политички партии. И решение на сите, решението на сите тие проблеми ќе придонесе во демократизација на општеството во Република Македонија. Првата точка е постигнување на целосна рамноправност согласно Охридскиот рамковен договор и Уставот на Република Македонија. Правилно спроведување на принципот на мултиетничност во Уставот на Република Македонија, каде албанците се сметат како државотворна нација, поддржување на секаква правна и уставна иницијатива која ја зајакнува националната рамноправност на албанското население. Мислам дека, верувам дека немате ништо против рамноправноста на заедниците во општеството. Постигнување на целосна јазична еднаквост, употреба на албанскиот јазик во сите нивоа на власта и гаранција за неговата примена како фундаментална и уставно право. Уставот на Република Македонија треба да утврди дека македонскиот јазик и неговото кирилско писмо и албанскиот јазик со неговото писмо се официјални јазици во Република Македонија. Сеопфатна дебата за знамето, химната и државниот грб на Република Македонија со цел државните символи да ја рефлектираат општествената мултиетничност и етничката рамноправност. Усвојување на резолуција во Собранието на Република Македонија со која се осудува геноцидот врз албанскиот народ во Македонија во периодот 1912-1956 година. Постигнување на економска рамноправност и на општествената благосостојба, особено преку рамномерен регионален развој. Создавање на нов механизам во форма на една државна комисија за финансирање на општините за донесување одлуки со право на владини грантови во корист на општините. Создавање на едно министерство за политички систем и односи меѓу заедниците како надлежен орган за почитување на правата на заедниците и потикнување на економскиот и социјалниот развој во неразвиените подрачја. Дозволете да завршам, ова е во интерес на сите. Остварување на правична застапеност во органите на за безбедност, војска, разузнавање и правда. Остварување на правична застапеност во сите нивоа на централната власт, како и во јавните служби или предпријатијата со јавни акции. Зајакнување на владењето на правото како предуслов за напредок на евроатланскиот интегративен процес. Спроведување на реформите во согласност со договорот во Скопје, препораките на Прибе, итните препораки на Европската комисија, како и препораките од пристапниот диалог на високо ниво со ЕУ. Поддршка на непристрасно, за непристрасно вршење на работата на специјалниот обвинител без етнички и политички предрасуди. Дозволете да завршам, ова е во интерес за да се устранат сите дилеми. Веќе три дена, значи, го узурпирате ова место. Верувам дека ќе бидете трпеливи да ме слушате до крај. Остана помалку од половина. Целосно расчистување на прашањата и судските постапки како Сопот, Бродец, Монструм и Куманово преку една анкетна комисија или меѓународен независен орган. Создавање на дух на доверба во функција на добри меѓуетнички односи како суштински елемент за политичка стабилност во земјата. Преземање на афирмативни мерки за обезбедување финансирање на албанските културни институции на централно и локално ниво. Создавање на една централна институција за унапредување на јазиците на заедниците која ќе обезбеди подготовка на преведувачи, уредници и предавачи. Решавање на спорот со името согласно со европските вредности и принципи на меѓународното право. Усвојување заедничка обврзувачка резолуција во Собранието на Република Македонија со која владата на Република Македонија се обврзува активно се вклучи кон решавање на спорот со името. Вклучување на албанците во работната група за директни преговори со Грција. Добри односи со соседите, вклучување на албанците во работната група за директни преговори
преговори со Бугарија, соработка со Косово и Албанија за интегрирано гранично управување и отворање на нови гранични премини, брза интеграција во НАТО и во Европската унија, исполнување на горе наведените точки ќе го деблокира патот на Македонија кон целосна интеграција во НАТО и отворање на преговори за членство во Европската унија. Исполнувањето на овие цели ќе се следи преку организирање тркалезна маса на албанските парламентарни партии. Тркалезната маса на албанските парламентарни партии ќе се одвива во согласно со принципот на ротација и ќе служи како платформа за усогласување на политичкото действување и транспарентната комуникација со меѓународните партнери во Македонија. Ова е, значи, и заедничка декларација и повторно ќе нагласам, доколку беше платформа на Еди Рама, сите ќе дискутира со Еди Рама, а не со Али Ахмети и другите. Благодарам.